Наместо со радост, новата школска година ќе ја дочекаат со страф. Бранот по скапувања пред 1 септември удри во книжарниците. Родителите со главоболка како ќе ги пратат децата на училиште. Цената на школскиот прибор зголемена за дури 50% во споредба со лани. Ранците во книжарниците се продаваат од 1500 до 3500 денари. Тетрадките од 50 до 100 денари па и повеќе. Празен несесер без прибор чини околу 400 денари. Родителите прават математики, за да купат се што е потребно, треба да заштедат од нешто друго. Ама велат нема од што, бидејќи се е поскапено. Па тоа што е све поскапено, поскапено. Проблем е тоа, али мислам дека тоа не е природен начин што е поскапено. Него мислам дека со тек на време ќе треба се вратат цените. Ја работам со штампарија и знам дека све тоа репроматериалот како таков, за книги и за прибор, е малце напумпано. Цените скокаат секој ден, а месечните примања остануваат исти. Бабите и дедовците не можат да си дозволат да им купат се што наумиле на своите внуци. Пред почетокот на учебната година, се жалат, пензиите се ниски. Што мислите, дали е скапо сега деца да се пратат у школу, бидејќи школскиот прибор многу е поскапен? Не сум во тек, јас сум возрасен, моите деца порасна, ама колку што гледаме, внуците ми се мали. Како што зборат луѓето што праќаат деца во училиште, скапо е. Да. Па скапо е, како ќе не биде скапо, кога имам 12.000 пензија, така? Дали треба на моите внучиња да им дам понешто? Прва поскапе хартијата, па се зголеми цената на тетрадките, блокчињата за цртање, книгите. Велат вработените во книжарниците кои не сакаат да застанат пред камера. Потоа скокнаат цените на сите производи. На терен гледаат дека тешко име на луѓето да си ги обезбедат децата со прибор, а мораат. Некои имаат и по повеќе дечиња и не знаат како ќе се сноѓаат. Децата треба да се најзаштитена категорија, меѓутоа за жал, последиците од економската криза ќе се одразат и на нив.